Преговорите со Грција околу решавање на спорот со името една од главните теми која што изминатиот период ја преокупира домашната јавност. Секојдневно слушавме спекулации за промена на устав, промена на идентитет, промена на име, за црвени линии. Ги прашавме нашите гледачи дали се согласуваат евентуалното решение да биде име со географска одредница. И што мислат, дали брзо ќе се донесе тоа решение за неколку месеци? Па така Дамир Шушкич ни напиша. Името може да се смени само во Независна Република Македонија. Грците да ни вратат тоа што зеле, иначе ќе има фрка. А надвор, како сака нека не викаат. Пеце Дунимагловски смета дека ќе има солидно решение. Америка ќе се вклучи во решавањето на спорот, во финишот. Ќе притисне на двете страни и решение ќе има. Солидно решение. Александар Истевски е на ставот дека решение не смее да има по секоја цена или под уцена. Македонија треба да е пријател со сите. Нашите аспирации кон Запад се јасни, но не по секоја цена и под уцена. Нема промена на име, јазик и устав. Западна ориентација, но не по цена на обезличување. Твитерашот Силјан Штркот вели, упорно сугерирате промени. Името ќе го зачуваме и знамето ќе го вратиме. Едностраниот спор, ултиматумот, се решава без промена на името. Пучист на нашиот Твитер акаунт ни напиша, за секој договор се потребни две страни. Во минатото сме биле сведоци на отфрлање на предлози кои за едната страна биле прифатливи, а за другата не. Инаку секој предлог кој ќе значи замена на фиром е прифатлив, ако истиот предлог не подразбира менување на нашиот устав. Официјална Москва отворено се спротистави на македонските евроинтеграции. Македонија протера руски дипломат. Рускиот амбасадор во Македонија ја прогласи државата за легитимна цел доколку дојде до судир помеѓу Русија и Алијансата. Ги прашавме нашите гледачи, кој е нивниот став по последниот развој на настаните во македонско-руските односи? За Маријан Митровски официјална Москва е во право. Не треба да се смени името. И во право се Русија. Нити сме членки на НАТО, нити во ЕУ. Што се правиме тогаш по големи папи од папата? Бобан Бутрак Наумовски пак смета дека Македонија треба да биде неутрална држава. Нема промена на име. Воено неутрална да биде Македонија. Нашите гледачи го кажаа своето. Очекуваат брзо решение, но не по секоја цена и сметаат дека нарушувањето на односите со Русија се должи токму на обидот за брзо наоѓање на решение и уште побрз влез во Алијансата.